денешното видео ќе зборуваме за лексиката според потеклото, но прво да се потсетиме, што е тоа лексика? Лексиката е зборовниот фонд, односно сите зборови на еден јазик кои се одделени по некоја особеност. На пример, по потеклото, зборовен фонд од делата на некој писател или зборовен фонд од дијалектите. Лексиката според потеклото се дели на домашна или изворна лексика. Тоа се зборовите кои постојат во нашиот јазик, а потекнуваат од прасловенскиот, старословенскиот и црковнословенскиот и преку народниот јазик навлегле во литературниот. Пример: мајка, баба, брат, планина, рака, нога и други. Овие зборови се всушност основата на јазикот и ги има во најголем број. Странска или туѓа лексика. Тоа се зборови кои навлегле од странски јазик. Постојат повеќе такви. Тоа се интернационализми. Овие зборови потекнуваат од латинскиот или од старогрчкиот, а се употребуваат во повеќе светски јазици. Со подолг период на нивно користење, повеќе не ги чувствуваме како туѓи. На пример, факултет, факт, литература и други. Но, треба да имаме предвид дека интернационализмите ги користиме само тогаш кога тоа е неопходно. Турцизми. Интересен факт е тоа што бројката на турцизми во нашиот јазик изнесува над 3000. Тоа се зборовите кои навлегле од турскиот јазик во македонскиот. Такви се алва, баклава, муабет, марифет, адет и други. Варваризмите се зборови кои се употребуваат во уметничката литература, со цел да се даде посебна атмосфера. А во секојдневниот говор варваризмите се зборови кои се имитација на туѓи зборови по форма, но и по изговор. На пример, бејби, хај, јес, рачуна и други. Овие зборови се доказ за богатиот зборовен фонд на нашиот јазик, но и за шареноликоста на истиот. Дечки, се гледаме во следното видео.